Обшта оценка од првиот круг на претставителските избори е, барем од мој аспект, е дека резултатите не се такви какви што ги очекувавме. Бројките се уште се движат и се пресметуваат од оно што го знамо од аналитичкиот центар што го имаме. Веројатно разликата ќе биде некаде околу 130.000 гласови, може би нешто повеќе. Очекувавме помалку, меѓутоа, од утре нов ден, се разбира дека веќе од утре почнуваме со средби со граѓани кои ги практикувавме и досега и тргаме практично од нула. Знаете дека имаше 7 кандидати како никогаш досега и веројатно тоа беше една од причините зашто гласовите се поделија на повеќе страни и веројатно некои од кандидатите кои отпадна во првиот круг зема дел од она што беше предпоставен електорат на првите два кандидати кои продолжуваат понатаму.